30. januari ova godina vo salata na Poštenskio dom vo Skopje započna sudenjeto na grupa pripadnici od špijunsko-terorističkata organizacija Juđel, osnovana po direktivite na turskiot konzul vo Skopje Emin Vefa Gerček. Окружниот суд за Скопје, председател Панта Марина и членови Ремзи Исмаил и Мемет Шакир. Од кога доби збор, јавниот обвинител Благое Поповски во својот обвинителен акт меѓу другото рече: сите обвинети виновни се затоа што послушно ги извршувале директивите на странската обавештајна служба и приготвувале вооружена борба против државниот поредок во Нова Југославија, каде што на сите наши народи, а со тоа и на националните малцинства, им е овозможен полн развој за посредна иднина. Обвинетиот Шуаи Пазис е председател на шпијунско-терористичката организација Јуџел. Овој факултетски образован човек составува програма на организацијата Јуџел и уговорува шифри со турскиот конзул во Скопје Емин Вефа Герчек. Али Абдураман е благајник на организацијата. Овој, на изглед мирен човек, оди во Белград, бара врски со Милан Грол и Панта Јовановиќ со великосрпската реакција, чиј што без, најарно го осети турското малцинство во периодот до 1941 година. Назми Умер, правник, првиот советник и соработник на Шуаиф Азис, како секретар на Окружниот суд во Скопје, ги издавал државните тајни. Овој е Алил Мустафа. Пред судот моли за милост и се прави честен доматин и добар татко, а токму тој барал и организирал јатаци во селото Киридере за терористите од организацијата Јуџел. Од кога Народниот суд ја утврди материјалната вистина, ги донесе следните пресуди. Обвинетите Шуаиф Азис, Алија Абдураман и Назми Умер Јакуп на казна смрт со застрелување. Фета Сулейман Пашиќ на казна лишување од слобода во трајање од 15 години. Присатниот народ одушевено ја поздрави пресудата на народ.